Општина Кирклареливо, Турција, со 65.000 жители, е општина со развиено сточарство и производство на млечни производи, како и универзитетски град, со кој Штип неколку години ја интензивира соработката прецена културен план. Представници од Штипската локална администрација при посетата на Кирклареливо остварија средба со тамошниот градоначалник и се запознаа со функционирањето на општинскиот сервис. Гледавме, видовме како тие функционираат, како работи миниот едношалтерски систем во поглед на сите оние прашања кои што ги тангираат граѓаните. Воспоставена е соработка, имавме прием кај заменикот градоначалник, се разбира се сретавме исто градоначалникот, беше разговарано за можностите за соработка. Имено Кирклареливо е еден од најголемите производители на сирење, има доста развиено сточарство и се разбира има универзитет, што представува уште еден сегмент во кој што општина Штип преку заеднички проекти може да воспостава економска соработка со општина Кирклареливо. Македонија во фолклорниот дел на етнофестивалот Какава беше представена со пијанечкото и Чеполското оро. Еве ги впечатоците на дел од членовите на Академијата Евроарт. Ова е големо искуство за сите нас. Целокупниот пречек и организација беа на високо ниво. Во моментов се подготвуваме и за уште една турнеја и за настап на фестивал на фестивалот во Кирклареливо учествуваа и представници од многу други земји. Со нашите ора и песни, особено со свирењето на тапа на копачка, ставивме голем печаток. Во нашата академија учиме пеење, играње и запознавање со инструментите. Исто така одиме и на терени каде што разговараме со постарите за традициите. Ние се представивме со игри и песни од Овче поле и пијанец. Имавме вкупно три настапи и учество на дефиле и публиката беше презадоволна на нас. Со 4 староградски композиции настапи и групата Орнаменти од Штип. Представивме дел од нашата музичка култура. Ја афирмиравме истата и осознавме дека треба да ги афирмираме она што е добра волја и она што е заедничко меѓу народите. Таму го веевме нашето знаме и бевме прекрасно причекани. Предходната недела делегација на Општина Штип престојуваше во Ѓонѓош во Унгарија на покана на локалната самоуправа и учествуваше на традиционалниот саем на вино Деновина Матра.